По рекордниот викенд од пред седум дена, кога стотици возила ги пополнија сите слободни паркинг места, вчера тројно помалку гости прошетаа низ Пониква, поминувајќи покалливи патеки во потрага по снег. Топлиот бран брзо ја стопи снежната покривка и им го скрати уживањето на тие што посакаа да скијат или санкаат. И прошетките по испреплетените патишта не беа пријатни, поради бројните заматени езерца кои го отежнуваа движењето. Дека на Пониква со години ништо не се менува, потврдува посетител кој овде бил пред 40 години. Значи, тука сум дошол 1980 на скијање како припадник на ова полицијата, тука скијавме и како што гледам, многу, многу промени нема. Мислам, така, сѐ останало исто местото. Значи, после 40 години прв пат доаѓам. Па и хотели, патишта поубави, нема за паркирање, ве гледате самите, многу нечистотија, има хартии, фрлање. Мислам, пред кафаните неочистено, сега баш бевме во една, нема кај да седнеш. Мислам, сакаме нешто да направиме, ама не вложуваме. Па ние организирано дојдовме со автобус, така прв пат, мислам, да видиме како е друштвено, иначе повеќе идеме со кола. Али тука не сум бил и затоа така рековме, ајде да дојдеме. Групата пензионери, дојдени со два автобуса од Скопје, се пожали дека останале неуслужени во угостителските објекти, бидејќи престојот им бил краток, а услугата бавна. Згора на тоа, не можеле да прошетаат по патеките поради растопениот снег и водата која имало насекаде. Сепак, бројот на гости беше доволен да ги наполни угостителските капацитети и да им го донесе посакуваниот промет. Тие што не се снајдоа со место во рестораните за ручек се вратија уште околу пладне, со надеж дека попатно ќе ја заокружат викенд прошетката.